За вашето утрешно мене и како предјадење ви предлагаме да подготвите ролат од листнато тесто. Колбасите ги сечеме прво на половина по должина. Потоа ги сечкаме на парчиња. Ги пржиме во тава на оган со загреано масло. Спанаќот го сечкаме на парчиња. Испржените парчиња колбаси со лажица решетка ги вадиме од тавата. Ги ставаме во длабок сад. На преостанатата мрснотија во тавата го динстаме спанаќот. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Издинстаниот спанаќ го додаваме во садот со колбасите. На покрупната страна од рендето во садот ги рендаме варените јајца. На истата страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. Потоа во садот кршиме едно јајце. Ја додаваме киселата павлака. Мешаме со лажица додека состојките се соединат. На набрашната работна маса со сукалка од првото парче листнато тесто разлекуваме кора. Кората ја ставаме во тава за печење обложена со хартија. Врз кората го нанесуваме филот. Со готварска четка краевите на кората ги премачкуваме со вода. Со краевите на кората го преклопуваме филот. Ги премачкуваме и краевите на листнатото тесто со вода. И второто парче листнато тесто го расукуваме. Со него го обвиткуваме ролатот, целосно прекривајќи го филот. Го кршиме второто јајце, ја делиме жолчката од белката. Ја матиме жолчката со четка. Со изматена жолчка го премачкуваме ролатот. Со нож го засекуваме ролатот во форма на ромбови. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 60 минути на температура од 220 степени. Го вадиме ролатот од тавата и го сечеме на парчиња. Парчињата ролат ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со листови црвена марула и кришки домат. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 90 минути. Добар апетит!